19 години од постоењето одбележува денес УГД Штип. Големиот повод беше потенциран со свечена академија, промоции, доделување плакети и панел дискусија. Денеска го славиме датумот во кој од една идеја имаме со јасна визија нова институција која што навистина претставува Европски универзитет, место каде што не само нашите студенти добиваат знаења, туку место каде и простор каде што може да направат, да ги реализираат своите идеи, простор каде што може да станат навистина успешни млади луѓе и гордост за целата нација. Над 35.000 скоро студенти поминале низ Универзитетот Гоце Делчев во овие 19 години. Во моментот имаме околу 8.000 активни студенти на сите три циклуси. Градоначалникот Иван Јорданов ја поздрави годишнината. Оваа 19-та година од постоењето на универзитетот можеме да бележиме и дополнителни промени во позитивна насока. Членувањето во Европската асоцијација на европски универзитети дава дополнителна вредност на универзитетот, можност за размена на студенти, сето она кое што како знаење ни е неопходно да биде пренесено во нашиот град, кое директно ќе влијае на позитивни промени на пазарот на трудот и можност компаниите да најдат соодветна квалификувана работна сила која ќе го развива и ќе го движи нашиот град. УГД Штип за овие 19 години стана предизвик на сите млади како место каде можат да стекнат извонредно знаење и да завршат со европска диплома. А универзитетот е многу повеќе од само образование и некоја формална теорија, бидејќи сето тоа претставува едно животно искуство за секој од нас. Можам слободно да кажам дека сум горд што сум дел од колективот на Универзитетот Гоце Делчев Штип, а воедно исто така како претседател на студентски организираната медицинска асоцијација СОМА Штип, можам слободно да кажам дека сме горди што сме под покровителство на нашиот универзитет и самата работа и поддршка која што е заемна низ сите овие години се докажала и покажала низ сите работи и дела кои што ги имаме самите направено. За мене оваа годишнина е приказна помеѓу луѓето кои што инспирираат, односно професорите и студентите кои што се овде да ја оживеат нивната идеја. Во склоп на годишнината денес беа промовирани и најдобрите студенти. Студирањето тука за мене беше период полн со предизвици, но исто така и со многу можности. Јас учествував и во студентски организации, каде што научив како теоријата се претвора во акција, но исто така овој универзитет ни нуди учество на научни конференции, каде што ние студентите учиме како студентскиот труд се претвора во дел од научниот дијалог. Програмата опфаќа и доделување на плакети на пензионирани вработени од УГД, а во попладневните часови се одржува јавна панел дискусија на тема Органодарителство во Македонија. Присутни и пријавени панелисти се врвни лекари, трансплантациски експерти, национални координатори за трансплантација и претставници од МПЦ и ИВЗ.